Семејството на 25-годишниот Даниел Костов, кој пред три месеци беше убиен на сред село во Кочанско Спанчево, во шок. Убиецот на нивниот син ќе се брани од слобода и тој од пред два дена е во својот дом на само десетина метри од нивниот. Кога го донеселе тука, уторникот, у 12 сатот, до вечерта, музика, со пиштоли пукат, радуват се тука, а ние плакаме дома. Дополнително, родителите на Даниел се навредени и понижени од изјавите на обвинетиот дека наместо таткото за нивниот тригодишен внук Сирак ќе се грижел тој. Он кога го праша обвинителот, он известува дека на Стефан, на внук ми, те тоа е сликата на Стефан, дека он ќе му биде татко, дека он на него ќе му биде татко, дека он цел живот Стефан ќе го издржава, дека на Стефан имање ќе му дава, дека куќа ќе му прави. А ние со него спогодба не правиме. Спогодба за син ми што ќе гние 25 години, у тоа не правиме. Ова за само 90 дена е нов шок за Костови по оној кога нивниот син и брат беше убиен. Три месеца минаа, како да го гледам секој ден како да е дома. Исто, уште не можам да ја забравиме таа слика. Што и да направат, Костови Даниел назад не можат да го вратат, но бараат правда за неговата прерана смрт. Тоа е срамота и гравота. Ние не сакаме да убиваме. Ние сакаме правдата, нека искочи судот, нека донесе одлука, нека оно оде признаено дело се решава брза постапка. Инаку, инцидентот со смртни последици се случи на 28 јануари, кога соселанец по Даниел мавна со клешта и го погоди во пределот на главата. Повредите за момчето беа смртоносни и тој, како последица од нив, два дена подоцна почина во болница во Скопје.